Значи се работи за последната личност или музичка звезда која што треба да го затвори самиот фестивал. Овде е запишан Аца Лукас. Се уште не е дефинирана ова работа и состојбите стојат на следниот начин. Значи, во првиот ден имаме повеќе активности, каде што завршуваме со фестивалот со балканската група Прлево Казалиште. Вториот ден завршуваме со балканската група Хари Жинович, со балканската звезда Хари Жинович, и третиот ден не е дефинирана самата балканска група или балканска музичка звезда. Очекувањата кои што ги имаме овие денови ќе бидат дефинирани, јас ќе ги информирам јавноста, се потенцијални можности да заврши концертот со три потенцијални звезди. Едната е Северина, другата е Цеца Ражњатович и третата е Здравко Чович. Значи Аца Лукас нема да биде, некој од тие три звезди ќе биде. Тоа автоматски значи изголемени финанси кои што апсолутно не го оптеретуват буџет. Значи нашиот буџет е 40.500 евра или 2,5 милиони денари како што е заокружен. Ова е единствена понуда која што стигна до Општина Струмица за реализација на овој проект. И ако на пример се зголеми ставката за некој од потенцијалните звезди, тоа значи дополнително учество на партнерот културно забавен живот доколку биде усвоен од советот, обезбедување дополнителни средства, во тој случај учеството на општината ќе падне под 50%, но истовремено треба да знаеме дека на ваквите звезди се налепуваат дополнителни спонзори кои што кај нив ќе обезбедат дополнителни средства. Се работи за спонзорско учество на пивари, винарски визби и други производители на пијалоци пред се, кои што ќе бидат дефинирани како партнери во целиот проект, обезбедени од културно забавен живот како невладена организација која што аплицира за спроведување на овој проект. Имено се работи за комплексен настан, не се работи само за овие звезди. Гледате дека имаме огромен број на музички, македонски групи кои што се овде вклучени, дел од нив се и од Струмица, но истовремено самиот фестивал треба да даде збогатен културен живот за граѓаните од неколку аспекти. Многогодишно е барањето на угостителите од секој карактер кој што бараат од градот, од општината, да организира културна манифестација како би го пополнила летниот период со дополнително мотивирање на потрошувачка мок, каде што би било ефектот во самото стопанство. И овде не се работи само за кафичите, ноќните барови, дискотеките или слично, туку се работи за хотелите, а се работи и за дуќаните и продавниците, заради тоа што очекуваме при ваква посетеност да направиме дополнителен промет на нашето струмичко стопанство, ќе имаме одлични ефекти кон стопанството. Истовремено очекуваме дека тоа значи и квалитет на живење за граѓаните. Нема да се плаќа ништо, значи сите овие звезди ќе бидат на располагање, а самиот фестивал е збогатен со одредени други квалитативи од областта на културата. Значи во периодите пред музичкиот дел ќе има театарски представи кои што во соработка со националната установа Антон Панов и со нашите актери ќе организираме театарски представи. Ќе има поетски вечери кои што друштвото на поетите ќе биде организирано и ако биде ова потврдено ќе навлеземе дополнително со директорот на националната установа Антон Панов за организација на сликите од ликовната колонија. Целта е во овие денови на културно живење во Струмица, значи на збогатено културно живење во Струмица, да ги извадиме барем поголемиот дел од депото, од сликите, од уметничката галерија, на площадот по булеварите во близина на деловни простори, за да ги промовираме пред граѓаните како настанот е димензиониран 16, 17, 18 август, време кога прилично голем број од граѓаните се вратени од одмор, а за ова кризно време не очекуваме многу да биде градот напуштен. Студентите се се уште тука, учениците не се тргнати на училиште и мислиме дека ќе биде тоа на располагање на максимален број прво наши сограѓани, а секако посетеността ја очекуваме да биде максимална, заради тоа што некои други градови во Македонија веќе покажа дека постои и обстојува интерес во нашето општество, кај граѓаните во Република Македонија, посебно во летниот период на посета на вакви културни збиднувања или културни настани. Да ставаме гласни. Кој е за? Кој е против? Дали е воздржани?